За него не е потребна посебна најава. Сите го знаеме како министерот за одбрана, но не оној вистинскиот, туку само кога станува збор за ракометот. Откако го потпиша договорот со Вардар, се стационираше во Скопје, каде што напорно тренира и ужива заедно со своето семејство. Доколку ги следите неговите профили на социјалните мрежи, сигурно сте ги забележале неговите објави поврзани со екс-кошаркарот Пиро Антич. Имено, Борко Ристовски неколку пати јавно го прозва Пиро Антич, а ние решивме да ја дознаеме причината за тоа. Токму и затоа го побаравме Ристовски, а тој пред нашиот објектив без влакна на јазикот удри по Пиро. Додаде дека не би сакал Пиро Антич да биде идол на неговиот син, а доколку тоа се случи, тој ќе направи се за да го спречи истото. Борко, ти во јавноста важиш за навистина искрен човек. Човек што секогаш го кажува своето мислење без разлика дали тоа ќе повреди другата страна. Во последниот период имаме можност на твоите социјални мрежи да гледаме сторења и објави за Пиро Антич. Што се случува помеѓу тебе и Пиро Антич? Не се случува ништо лично помеѓу мене и Пиро Антич. Напротив, ја имам и многу коректен однос со Пиро Антич, меѓутоа моите објави се во насока на тоа што не ми се допаѓа тоа што тој го представува во овој момент. Сепак, вие сте бивши спортист, вие сте човек кој што треба да биде идол на многу дечиња и дечињата треба да се угледаат на вас. Мислам дека тие вредности човечки кај Перо се изгубија некаде по пат или човекот може би се изгуби сам себе си некаде по пат, не знам, меѓутоа како и да е, она што тој го представува во овој момент, тоа е целта на моите објави и на моите критики, пред се како човек и како спортист кој што треба да дава на спортот. На големо жалење мислам дека во последно време човекот прави све само не дава на кошарката и на спортот и не е представник на во кој не е некој идол на кој што децата ќе можат да се угледаат. И јас имам мало детенце, син, меѓутоа една од причините и таа, затоа што не сакам утре мојот син да има идоли, на пример како што е Перо и тој што она што тој го представува во моментот. Пак ќе кажам, на жалост, меѓутоа реалната и состојба и фактичката е таа и мене ми е многу жал што еден голем спортист, еден успешен спортист си дозволи себе си да се доведе на ово ниво. Дали има никаква реакција од страна на Пиро Антич? Па не знам и не ме интересира. Јас не го кажувам тоа за да има некаква реакција. Не сакам да навлезам во било какви конфронтации. Меѓутоа, оно што јас го чувствувам, тоа и го кажувам на моите социјални мрежи, како што кажавте и вие. Немам никакви хипотеки према никого. Никој не може да ми се јави да ми каже не го прави ова, не го прави она. Едноставно го правам тоа што мислам дека е правилно, затоа што сите сме свесни дека состојбата во државата ни е катастрофална. И човечките вредности се максимално изгубени. Ако тој како спортист бивши не биде пример за општеството, мислам дека општеството ни оди во еден сосема грешен правец. Тоа се моите причини за тие објави. Инаку лично немам ништо против него. Му посакувам се најдобро, да биде здрав, да биде среќен, да биде успешен во тоа што ќе работи. Меѓутоа, на големо жалење, можеме да констатираме дека од големиот спортист, од врвниот спортист, од успешниот спортист Пиро Антич, мислам дека не е ова ни бледа сенка, затоа што да не кажувам детали, меѓутоа сите, целата македонска јавност е свесна за сите оние јавни тајни кои што ги има и што кружат околу него, така да тоа си е негова работа и меѓутоа мене ми смета затоа што тој сепак е бивши спортист и идол на многу дечиња. Едно од тие може би утре ќе биде моето дете и јас сакам све што можам да направам да тоа го спречам. Потоа ни откри што ново се случува на приватно, а што на професионално поле. Кај мене нема ништо ново, се е стандардно. Јас сум човек кој што живее по одредена патека на животот и многу ретко скршувам тоа, така да случајот и сега е ист. Тренираме семејство, градинка, обврски околу семејството, пријатели, сега малце помалце дружби затоа што све е затворено, меѓутоа генерално тоа се моите рутински обврски кои што ги бојам секаде. Така, колку пандемијата со коронавирусот влијаеше на тебе психички, а колку на професионално поле кога станува за брзавар? Па повеќе на професионален план на спортот генерално, па и на мене, затоа што не е лесно да се биде професионален спортиста, да се сега малце помалце, меѓутоа со сите оние паузи, 10 дена карантин затворено, па после 2 месеци тренирате, па потоа пак одите во карантин и така да секој ќе се собере. Мислам дека оваа пандемија направи многу лоши работи,
за спортот и генерално за, за, за сите нас во, во, во целиот свет, па и во Македонија, затоа што не сите луѓе може да си приуштат да има дворче, да издат надвор, сите се луѓе затворени, се тоа психички е еден товар кој што треба да се издржи, меѓутоа, кажав и пак ја кажам, како е за сите, така и за нас, и на приватен план ништо посебно не се смени, затоа што, нели, може би, со мала доза на иронија, и позитивно затоа што со нетренирањето и со неиграњето на пријавари имам повеќе време за семејството, за синот, за супругата, за пријателите и повеќе време поминува со нив. Приказната со наслов Борко Ристовски и Пиро Антич не завршува тука. Бидете со нас и во наредните денови, бидејќи сме сигурни дека Пиро има да каже нешто поврзано со оваа тема.